Под мотото „Зрно по зрно“ вчера се одржа презентација на олдтајмери во Кочани. Мотивот е што повеќе луѓе да се ангажираат и вклучуваат во вакви презентации, сѐ со цел да се зачуваат олдтајмерите, кои што секој сами по себе се карактеристични на свој начин. На настанот присуствуваа учесници од Скопје, Велес, Свети Николе, како и гости од Србија. Поентата што е? Да направиме една иницијатива, луѓето од овој дел да се ангажираат и да се активираат на зачувување на олдтајмерите, затоа што секој олдтајмер во себе си има своја душа, си има вредност толку колку што е внесена љубов во него, не во пари, него во љубов. Да може да се сочува едно историско наследство од автомобилската индустрија. Има неколку клубови дојдено кои зема активно учество. Е, сега, имаме покрај Скопје, Свети Николе, Велес, Кавадарци, Кочани, нели, Македонска Каменица, Виница, Пробиштип. И имаме на собиров и гости од соседна Србија, кои што доаѓаат од неколку градови, со кои што имаме одлична соработка. И од станицата за технички прегледи гордо велат дека ќе останат во понатамошна организација, сѐ со цел да се организираат повеќе вакви настани. Во станица за технички преглед ќе останеме во организацијата, во помагањето и што почесто да организираме настани во ваков стил. Така да сметам дека не сме само ние, како што можам да видам овде, има и многу така исто љубители на вакви настани и така ќе продолжиме. На настанот присуствуваа граѓаните од Кочани и од околните градови, сѐ со цел да се разбудат емоциите на љубителите на олдтајмери, да се присетат на старите времиња во кои олдтајмерите биле актуелни, а денес претставуваат наследство на автомобилската индустрија.